Јас сум директна, значи, некои тоа го зимаат како грубо однесување, некои мислат дека тоа е арогантно, а јас само сакам да останам доследна на себе и да го кажам тоа што го чувствувам. Во ниеден случај не мислам дека тоа е арогантно, тоа е едноставно многу правилно. Знам суши, еј, суши. Знаеш како правам суши? Види, суши не е лесно да знаеш. Реално, ја не знам манџи да правам, не знам, како се вика, пунети пиперки, тоа такви домаќински, вакво храни што мајките ги учат керките. Така. Тоа не знам, на пример, не знам тавче гравче, али суши какво правам. Може. Јас сум цар. Никогаш не сум поминала цел ден во пижами. Со задоволство ги поминувам. О, колку љубам пижами. Јас со пижами идам до бензинска да си купам. Ми рече никој, не ли ти е срам така, цел ден ме срам. Мој живот што сакам ќе правам, значи, пижами, утре сабајле до бензинска прошетка, здраво комшии, како сте, добри сте, дајте ми вода, ова, оно, се што треба да, нешто лабаво и се враќам. Пижама, царска работа. Никогаш не сум се шишала сама. Не сум, добре, ти можеш, не се приметува да се утнеш. Да, тоа сакам да кажам. Нема шанса. Цела дупка да излезеш од позади, вака ги префрлиш само и топ си. Папагал ми се удави у коса и морав, пошто крилата му беа искршени, Леле. заплеткани у лукните и вака само, ова вака се прави и вака штрац и чиста работа. Да. Папагалот, значи. Толку, више папагал чување дома не. Леле.